Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Тие нулите што се допишувани. Добро, искрено да ви прашам, можна е тоа без најгино на УЕФА? Не, дозволете. Не само, да не прават они joint venture? Дозволете, дозволете. Значи, буџетот на фудбалската федерација, господинот Панчев... Колко е сега? 10 милиони се знае, Панчев речи... 14,5 милиони евра е за оваа година. 14,5 милиони евра. Од кој што 7,5 милиони евра се од по основ на телевизиски права. Они имат поголем буџет од колку што ти битола, не знам. А да, колку ти е градски општини. Значи, зборувам, 7,5 милиони евра се по основ на телевизиски права од кои што се исплаќаат плати, награди, така натака и така натака. Значи тоа FIFA и UEFA не го контролира, затоа што тоа е одлука донесена 2011, а се применува од 2015 година, каде што парите од телевизиските права директно се одат на сметки на федерациите. Како не контролира платите, кој ги утврдува тука? Кој како сака? Управниот одбор. Значи може 10.000 евра да стави. Точно тоа, дозволете. Мора да има некој правилник. Дозволете. Дозволете. Јас тоа често пати по дебатите го кажу. Панчев ја спомена платата на Георгијев. Ја спомна 250.000 денари, јас ја исто така ја имам спомнувано во таа емисија на Скуп, зашто и бев тужен. Јас бев тужен за таа работа од страна на Илчо, ама го изгубија спорот. Затоа што, согласно, Томовски многу убаво тоа го знае, согласно закона за Сдруженија на граѓани и фондации, во Сдруженијата на граѓани, а Фудбалската федерација Сдруженија на граѓани, се уште, управниот одбор и председателите не можат да вршат професионални функции, тоа е согласно тој закон. Затоа, викаме, тие сдруженија на граѓани кои што имаат зголемен обем на работа, формираат генерални секретаријати и единствен професионално вработен и кој што раководи со службите во Фудбалската федерација е генералниот секретар. Колку ќе му определат плата на генералниот секретар, за тоа одлучуваат управниот одбор. Затоа што согласно статутот на Фудбалската федерација на Македонија, единствен надлежен кој што се грижи за материално-финансиското работење на Фудбалската федерација е председателот и управниот одбор. И тие сносат кривична одговорност. Од тука се навреќам на ова за господјата Олгица Младеновска, кој што сите ја спомнуваме. Да. Не може да има допишување на фактури, она може да допишуват нули колку сака, доколку овластените подписници на налозите, зборам овластени подписници на налогот, банкарскиот налог, ППП, Триеска образец, председател, генералниот секретар или членове од управниот одбор не го подпишат. Та не може да го валоризират некој како ќе го наплатит. Значи, проблемот е обострани, затоа во изјавата на што е дадена во, на социјалните мрежи, викаме, истрагата е насочена према 10 и повеќе лица, затоа што имаме повеќе подписници во Фудбалската федерација во периодот кој што е опфатен, кој што е опфатен со контрола. Така. Председателот е подписник. А тоа е поднесек при кривичната пријава. Точно тоа. Тука е контрадикторноста. Да. Не, тука е контрадикторноста. За да се заштитам сами од себе, јас ќе поднесам кривична пријава против некој друг. Неспорна е одговорноста на сметководителот. Може да бил доведен во заблуда, да. Не, дозволете. Ако дозволете, не го ослободуваат од кривична одговорност. Законот не го ослободува. Требало да знае. Значи, пазете, јас по вокација, значи и мојот магистерски и сите трудови ми се во делот на областа на кривичното право. Криминолошките и кривично-правните аспекти на организираниот криминал. Значи тоа не го ослободуваат него од одговорност. Тој е должен да го провери основот по кој се исплаќат, односно по кој што се изготвуваат налогот. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.